Европа полека се буди и гласно почна да размислува за проблемот со кој земјава се соочува под двенеделниот штрајк на грчките земјоделци. Од Брисел доаѓа и коментар дека досега наслушнале за проблемот со кој ние како земја се соочуваме, а Европската комисија побара време за дополнително да проверат каков проблем создал штрајкот на грчките фармери на Република Македонија. Македонија Собраќај е најстарата транспортна асоциација во Македонија и ги информираше меѓународните транспортни асоциации во врска со најновите блокади на македонско-грчката граница и на патниот собраќај помеѓу двете земји. Но сите засегнати страни се изненадени од комисијата што досега не забележале дека македонско-грчката граница со денови беше затворена за проток на луѓе и стоки. Грчките земјоделци денеска се смилува. Него затворија граничниот премин до Ерани, за разлика кој од вчера беше 2 часа затворен за секаков проток на луѓе и на стоки. Не е најавено за сега повторно блокирање на овој граничен премин, но луѓето кои што денеска ги затекнавме на граничниот премин во Дојран велат дека грчките земјоделци полека ја припремаат земјоделската механизација за блокирање и на овој граничен премин. Лицата кои транзитираа денеска токму на овој граничен премин велат дека земјоделците на грчка страна полека се припремаат за нова блокада, а грчките медиуми пишуваат дека можно е земјоделците без никаква најава да го блокираат и граничниот премин до Ерани. Има камион, има доста. Има многу камиони кои што чекаат на грчка страна. Нас не пуштија веднаш и без никакви проблеми. Но очигледно е дека земјоделците се спремаат за блокади. Имаат донесено многу механизација за која што и разбравме дека можно е без најава да го затворат граничниот премин до Ерани. Денеска пропаднаа преговорите на грчките земјоделци со тамошното Министерство за земјоделство, а тоа значи дека продолжуваат блокадите на Евзони, а можно и затварање на другите гранични премини.